Смена. Се запали сува трева околу старите бараки на поранешното градежно претпријатие Бетон во Штип, а од нив огнот се прошири во дворот на фабрика за мебел и во правец кон првите куќи на населбата Пребег. Пожарот е изгаснат. Мештаните кои беа во паника велат дека пожарот во правец од старите бараки кон нивните куќи го забележале во 16 часот и 15 минути. Пожарникарите веднаш излегле на терен, а местното население им помагало при гаснење на пожарот. Сите тие што можевме, изгаснаме, што не можевме, после пожарнари стигнаа. Колку што можеме, толку гаснеме. Како не се исплашиме, ја и сега се тресам. Вадеме и со трева, со вода, колку сато врте. Лани се пали, 2 сата може. Толку. После па нагоре се запали. Жителите кои живеат овде реагираат дека секоја година овие бараки околу нив се пали и ги доведува во опасност и куќите, но и објектите околу нив. Во непосредна близина е приватна болница, зградата на факултети на УГД Штип.